Господин Масливо, претениците на ВМРО ДПМНЕ ден ове собираат подписи во кои стрикно кажуваат дека се против уставни измени. Што мислите за таквата нивна иницијатива? Прво мислам дека е политиканска. Сите се жалат, нарочито од опозицијата, дека не се знае какви уставни промени се предвидуваат и они се анблок однапред против тоа. Мислам дека тоа е генерирано од ставот на председателот на ВМРО ДПМНЕ, кој кажа дека при успешен референдум тој ќе ги повика своите пратеници да ги поддржат уставните промени, но ништо од ова не значи однапред дефинирани и промени и процеси. Од друга страна, ја не ја гледам причината зашто се собираат подписи и кон кого тие подписи ќе се усмерат, дали се усмерат кон лидершипот на партијата или се усмерат кон јавноста. Така да целиот тој процес е малце политикански, но е легитимен, значи нема ништо спорно во целиот тој процес на искажување против уставните промени. Но, од друга страна, што ако граѓаните се изјаснат во големо мнозинство за договорот од Преспа и ако цензусот се постигне? Значи, тие пратеници исти однапред заземаат став кој е против ставот на граѓаните. И од таа смисла секој ќе си има својата политичка реперкусија од целиот тој процес. Но да не заборавиме, за уставните промени се потребни 80 пратеници, не се потребни 120. Што поголем број на пратеници гласаат за уставните промени, хипотетички, ако тој процес се движи во тој правец, толку подсврсти е ставот и похомогено е обштеството. Така да мислам дека некогаш политичарите не треба да избрзуваат со своите активности и со своите дела, туку треба да по смирено и посталожено ги превземаат своите акции. Така, на две недели до референдумот, како ја оценувате атмосферата? Па мислам дека промоторите на референдумот успеа да наметнат динамика, успеа да наметнат темпо и да ја подигнат свеста. Знаете, при вакви активности динамиката е многу битна, ако успеат и наредната недела да го одржат тоа темпо и да го подигнат ентузијазмот кај граѓаните со образложувањата кои истите ги промовираат, а од друга страна, ако се понадмочни од, условно речено, спротивната страна, тогаш реално мислам дека референдумот има шанси да биде успешен. Што за вас е успешен референдум? Значи, успешен референдум технички е референдум во кој 50% плюс еден избирач или граѓанин во избирачкиот список ќе гласаат и од кој 50 плюс еден мнозинството ќе биде за референдумот. Тоа е техничкиот дел. Моралниот дел, бидејќи ова е консултативен референдум, ќе зависи од бројките. Ако големо мнозинство од граѓаните гласаат, и кога мислам големо мнозинство, мислам над 600-650 000 гласачи гласаат, тоа сигурно ќе биде дополнителен импулс и за пратениците во процесот на одлучување во парламентот. Така, и доколку дојде до тоа, ќе успее ли владеачкото мнозинство да дојде до потребните 80 пратеници? Па ја мислам дека ќе успее, затоа што и ставот на опозицијската не е одсечен за против или за бойкот, така да мислам дека тој демократскиот капацитет во опозицијската ВМРО ДПМНЕ ќе проработи и во таа фаза и ќе им остави на пратениците да одлучуваат согласно своите убедувања и ставовите на нивните граѓани, кои верувам дека ќе бидат мнозински за референдумот, така да мислам дека тоа ќе биде тој последниот дополнителен импулс кој ќе им се даде на пратениците и мислам дека не само 80, мислам дека повеќе пратеници ќе гласаат за.